депутатот на општина Куманово се водеше бурна расправа околу работата на јавните претпријатија, чии извештаи за работа беа на дневниот ред. Водовод, пазариште и Куманово газ во првиот квартал покажаа загуби, единствено чистота и зеленило има минимално позитивно салдо. Советниците го изгласаа и извршувањето на општинскиот буџет, расправа и за програмата на Фондацијата за култура и спорт, како и за точки од областа на урбанизмот и просторно планирање. Од 60 точки на дневниот ред, советниците на 36-та седница најмногу се задржаа на работата на јавните претпријатија. Согласно нивните извештаи, Водовод, пазаришта и Куманово газ покажаа негатива во работење. Единствено чистота и зеленило е со минимално позитивно салдо. Од општинскиот совет вела дека сепак на Водовод е најалармантна состојбата, но се надеваа дека ќе се надмине проблемот со задолженост и ова лето нема да има нова водна криза. Најбитно е, не очекува летниот период, градот повторно да не се соочи со проблемите со водоснабдување и се надевам овој пат дека истиот проблем ќе го надминат двете јавни претпријатија задолжени за функционирање на непречено функционирање и водоснабдување на градот и граѓаните на нашата општина. На седницата беше кажано и дека неизвестно е дека годинава ќе работи рекреативниот центар Пелинце, кој од минатата година е во надлежност на чистота и зеленило. Отаму информираа дека доцнат поради тендерите за јавни набавки. Но ова јавно претпријатие и на останатите замерка има и советниците од ВМРО ДПМН. Нашите тврдења дека скоро сите јавни претпријатија се загубари се потврди. Сите на некој начин искажуваат загуба, и мислам дека во иднина овие загуби ќе се продлабочуваат и ќе стануваат уште поголеми. Тоа е секако одраз на работата на менаџерските тимови по јавните претпријатија со кои ние не се сложуваме. На советот помина и точките за процена на штети од поплава, програма за управување со комунален отпад, извештајот за заразни заболувања во општината, како и одлуката за траен отпис на даночни задолжувања. Пред советниците беше представена и програмата на Фондацијата за култура и спорт. При тоа тука советниците има и прашања околу финансирањето, донациите и реализирањето на културните манифестации кои ги реализира локалната самоуправа. Минатата година ве прашам зошто постојат тие два сектори, односно сектор за култура и Фондација за култура. Вие сами како раководител на Фондација за култура ми рековте дека тој сектор постои ради спонзори, донатори, љубители на уметност, на култура за финансирање на одредени културни манифестации. Но по се изгледа ово извештај што го имаме пред нас, тие спонзори, тие донатори, тие љубители на уметност ги нема, бидејќи целото финансирање на вашиот сектор е од општина Куманово. Фондација е формирана од страна на Советот и градоначалникот и не знам зошто е прашањето. Не знам, имам одговор на тоа, но ќе го задржам правото да не одговорам. Советот го разгледа и донесе извршувањето на буџетот за првиот квартал од годината. 21% имало реализирани приходи, а 18% расходи претежно за реконструкции на улици, јавни претпријатија и улично осветлување. Во вториот дел од седницата беа разгледани дури 33 точки од областа на урбанизмот, претежно одлуки за измени и дополнување на урбанистички планови на повеќе локации во градот. Куманово ќе ја чисти базата на даночни обврзници. Оние кои досега добивале двојно задолжување или пак биле и во евиденцијата на општината и на соседните општини се до донесувањето на законот за децентрализација. Ке се бришат од базата на обврзници. Не станува збор за голема бројка на обврзници, но и со оваа одлука се излегува во пресред на барањата на граѓаните, односно имателите на имот во соседните општини Липково и Старо Нагоричане. Дел од даночните обврзници кои функционираат на подрачјата на општините Липково и Старо Нагоричане се уште се опфатени во листата на даночни обврзници на општина Куманово. Одлука за траен отпис на даночни задолжувања и бришење на даночни обврзници од евиденцијата во база на даночните обврзници на општината Куманово, кои имаат утврден недвижен имот на територијата на овие две општини, беше донесена на денешната седница на Советот. До донесување на законот за децентрализација од 2005 година, дел од овие обврзници останале во евиденцијата на Куманово, така што за дел од нив имало задолжување и кај општина Куманово, и кај општините од каде што доаѓаат. Со оваа одлука тие се бришат од списокот на даночни обврзници. Ова се однесува на даночни обврзници кои се од општина Липково или на територија на општина Старо Нагоричане. Значи, уште 2005 година со трансфери кои поминаа од Управа за јавни приходи во општините со децентрализација, конкретно 2006 година не беа
избришани. Значи сите овие општини, пошто ги водеше Управа за јавни приходи, подпаднаа под општина Куманово, они не ги избришаа од евиденција, значи ние ги водевме, иако 2007-2008 година ги одјавивме. Значи останаа задолженија. На овој начин се чисти листата на должници, објаснуваат упатените. Од секторот за администрирање на приходи информираа дека се работи за незначителна бројка на обврзници и незначителна сума на пари, бидејќи со тек на време од процесот на децентрализација постепено даночните обврзници се чистеле од евиденцијата. Се работи значи за 5 даночни обврзника во Старо Нагоричане и 52 во општина Липково или за сума од 497.645 денари. Тие се одјавени, некои од нив и понатаму имаат имоти во Липково и има дупло задолжување, значи ги водат и општина Липково и општина Куманово. Значи со ова едноставно се чисти и се ажурира база на даночни обврзници. Оваа одлука се однесува на оние обврзници кои имаат имот во соседните општини и се спроведува согласно Законот за даноци на имот. Решавање на инфраструктурни проблеми во градот побара Гром на денешната пресконференција во Куманово. Од Гром велат дека наместо со критики ја замолуваат локалната власт да ги реши инфраструктурните потреби на граѓаните на Куманово. Општинската организација на Гром на денешната пресконференција побара од локалната власт осветлување, асфалтирање, уканување на ставки за прочистување на вода онаму каде што нема канализација до изградба на затворениот базен. Од Гром вела дека веќе нема да упатуваат критики, туку дека ќе ја замолат локалната власт за да им излезе во пресрет на граѓаните и да им ги реши комуналните проблеми. Да направат некој тротоар таму каде е најпотребен, а особено долж регионалниот пат кој поминува низ населбата Карпош и Ајдучка чешма. Посебна молба имаме да се обележи со една табла на која пишува Куманово со стрелка на десно на влезот во Куманово спроти супермаркетот Алфи. Знаеме дека ќе претераме, ама сепак ќе замолиме да се осветли тој влез во Куманово. Замолуваме да не се наплаќа услуга за прочистување на вода таму каде што нема изградено или не функционира канализацијата затоа што е греота за тие граѓани. Да си ги плаќаат долговите и општината и јавните предпријатија кон разните доверители, за да ние граѓаните не останеме без вода за пиење, затоа што и тоа е греота. Да го доизградат градскиот базен единствениот капитален објект кој се гради и продолжува да се гради. Од Гром додадоа дека досегашната критика не вродила со плод, па затоа користат поинаков, како што потенцираа позитивен однос кон локалната власт, за да се добијат посакуваните резултати. Ние од Гром само забележуваме и констатираме дека веќе никакви критики на работа на локалната власт не даваат резултати и не може да ги натера овие луѓе да сторат нешто за нашата општина и нашиот град. На денешната пресконференција на Гром, на граѓаните им го честитаа 1 мај, меѓународниот ден на трудот, посакувајќи повисок стандард за живење и, како што истакна, повисок општествен статус на работниците. Граѓаните на Крива Паланка пијат здрава вода која според сите параметри е на завидно ниво. Директорот на јавното предпријатие Комуналец Томе Тодоровски вели дека кривопаланчани ја користат една од најквалитетните води во земјава, а во прилог на тоа говорат и податоците од редовното следење на исправноста на истата. Прилог на Христина Николовска. Квалитетот на водата која ја користат кривопаланчани е на завидно ниво. Станува збор за една од најквалитетните во земјава, но и по широкиот регион, вели директорот на јавното предпријатие Комуналец. Водоснабдувањето се врши преку подземните извори од кален камен, поради што водата не доаѓа во допир со атмосферските влијанија. Според законската рамка, водата се третира со минимум количество на хлор, кое се зголемува само во случај на дефекти, појасни директорот Тодоровски. Мислам дека ние сме на ептен завидно ниво со квалитетот на водата, бидејќи сите наши извори кои што се наоѓаат на локалитетот Калин камен, се подземни извори, тоа се захвати кои што водата се никако не доаѓа до додир до атмосферата, односно надворешното влијание на водата е сведено на ептен минимално ниво, со оглед на тоа дека сите оние други градови се снабдуваат со вода, површинска вода, дали тоа речна вода, дали тоа некоја езерска вода која што се третира, се преработува со одредени хемикали и нормално дека тој квалитет на водата не е споредлив со нашиот квалитет
на водата која што го имаме овдека во Крива Паланка. И наодговорно тврдим на сите граѓани дека ние имаме во Крива Паланка една од најквалитетните води во Македонија, а да не зборувам за поширокиот регион на Балкан. Екипите од Центарот за јавно здравје Куманово континуирано ги проверуваат мострите, кои се земаат еднаш или два пати месечно од сите 8 водоводни системи со кои стопанисува јавното предпријатие Комуналец. Додека еднаш месечно се доставуваат мостри и до Институтот за јавно здравје во Скопје. Редовно се земат мостри од сите водоводи со кои што стопанисува ЕЈП Комуналец, а ЕЈП Комуналец стопанисува со 8 водоводни системи, тоа градскиот водоводен систем Калин Камен, водоводниот систем Скрелјава, водоводен систем Трнци, Узем Жедилово, граничен премин Деве Бајер, водовод Витња, водовод Деловодци. Земените мостри од горе наведените водоводи се доставуваат во Центарот за јавно здравје Куманово, кои вршат контрола преку основна анализа која опфаќа мала физичко-хемиска анализа и микробиолошка анализа, додека исто така периодично се носат анализи во Центарот, во Институтот за јавно здравје на Република Македонија Скопје, каде што се вршат големи анализи периодични. Опремена е и филтер станица за станичкиот водоводен систем, која наскоро треба да биде пуштена во употреба, заедно со локална лабораторија за испитување на водата. Самите ќе си направиме наше интерно испитување на водата, покрај тоа што си ги имаме и оние другите законски рамки за испитување на водата, така да секој граѓанин кој што малце би се посомневал во квалитетот на водата, може слободно да дојде овдека, да му биде презентирано сите податоци од анализите. Квалитетот на водата во Кривопаланечко е константен веќе 2 децении, потенцира директорот Тодоровски. Основното училиште Браќа Рибар од селото Бановце беше домакин на регионалниот надпревар по сообраќајно техничка култура детски семафор во организација на општинските совети за безбедност и СВР Куманово. Учество зедоа 5 екипи од средни училишта и 7 екипи од основни училишта. Победниците од оваа манифестација ќе учествуваат на државниот надпревар кој ќе се одржи на 31 мај во Скопје. По одржаните општински надпревари се одржа и регионалниот надпревар детски семафор за ученици од основни училишта и сообраќајно-техничка култура на млади за ученици од средните училишта, на кој учество зедоа екипи од регионот на Куманово, Кратово, Ранковци, Крива Паланка, Липково, Старо Нагоричане. Учество зедоа 5 екипи од средни училишта и 7 екипи од основни училишта. Победниците од оваа манифестација ќе учествуваат на државниот надпревар кој ќе се одржи на 31 мај во Скопје. Оваа манифестација традиционално се одржува секоја година, а се со цел да се поттикне сообраќајната култура кај младите, учење од мали нозе, што велиме ние, на сообраќајната култура, на сообраќајните правила и прописи, а пред се за безбедно учество во сообраќајот. Надпреварот се состои во 2 дела: полагање на тестови и вешто возење на велосипеди и велосипеди со помош на мотор. Оценувањето и критериумите ги надледува професионална комисија од сообраќајен испитен центар Топ Драйвер од Куманово. Секоја година имаме различно училиште домаќин, односно покрај тоа што има едукативен карактер оваа манифестација, има и карактер на дружење, запознавање на други простори, други училишта, други ученици, мултиетничка комуникација, значи постојано се менува местото на одржување на регионалните надпревари. Оваа година домаќин е основно училиште Браќа Рибар, селото Бановце, значи не само во урбани, туку и во рурални средини. Основното училиште Браќа Рибар како домаќин на регионалниот надпревар ја имаа потребата да запазат одредени организацијски работи околу подготвување на полигонот, простории за одржување и се друго што е потребно за една ваква помасовна манифестација да се одржи. Иако нашето училиште се наоѓа во рурална средина, ние посебно внимание обрнуваме на сообраќајното воспитание на учениците и тие заземаа веќе 3-то место на општински надпревар, со што се истекнавме за право да бидеме домаќини. Сообраќајното воспитание е посебно важно за овие селски средини, бидејќи учениците веќе од прва година заминуваат во градска средина, каде сообраќајот е поразвиен, но тие веќе добро се запознаени и знаат како да се однесуваат во сообраќајот.
Од средните училишта победија Марко Тринчевски, Кирил Трајковски и Роберт Кипријановиќ, додека од основните првото место им припадна на Христијан Тодоровски Карпош, втори беа браќа Миладиновци и трето место браќа Рибар од Табановце. Победниците ќе добијат диплома и пехари за освоено место. Сите оние кои што ја помогнаа манифестацијата признание благодарница за учество и за придонес во ширење на сообраќајната култура. На 50 на километри од Куманово по кривулести и тешко проводни калливи патишта на надморска височина од 700 метри се простира пограничното село Мглинце. Во крајно тешки услови, без лекар, продавница, аптека, со лоша инфраструктура живеат стотина жители, од кои десетина се деца. Мештаните кои живеат од одгледување добиток и земјоделие се надеваат дека некогаш ќе биде направен патот, за да како што велат, тие бидат во чекор со модерното време. Во козјачкото село Мглинце се живее како во 18-тиот век. Лоша инфраструктура, одсеченост од урбаните места, без здравствен дом и продавница. Стотина жители едва кубарат како да најдат начин за заработувачка. На 50 на километри од Куманово, по кривулести и тешко проводни калливи патишта, на надморска височина од 700 метри, се простира последното село до границата со Србија. Последниот асфалтиран пат е на 20 километри од селото. Мештаните на Шега велат дека во септември се врши последната подготовка за зимата, а дури напролет се оди во градот за нови намирници. Кој како уме и како може, како мора, како го зортера, тако е. Колку пати одите до Куманово? Како имам потреби. Каде има потреба по-често, каде по-нема по. Али за наметници за живот мора да донесеш још у јесен. Да купиш све што треба, брашно, све, сол, шикер, кафе, све на време. 66 годишната Перунка Мартиновска со низините синови останале во селото. Таа се жали дека не зема пензија и покрај тоа што ги исполнува условите. Претходно живеела од 1000 денари месечна социјална помош. Незините синови кои не размислуваат за одселување, се занимаваат со одгледување добиток и земјоделие. Додејќи идеше под биро, имаше документи, се сак не иду под биро, нити нигде. Отписавшем од биро. Не можеш, каже ти под биро да се више стара си. Социјално немам. Поради непристапниот терен, таа раскажува дека никој не доаѓа во селото, дури и оние кои тука се родиле, во потрага по подобар живот, за секогаш заминале од родниот праг. Затоа, оние кои останале тука, се посетуваат меѓу себе, си помагаат во неволја, зашто помош немаат од кого да очекуваат. Затоа и се грижат за нивниот 75 годишен сосед Јованче Алексиќ. Неговите соседи секој ден му носат вода и храна. Велат дека тој нема лични документи, а со тоа ниту социјална, ниту здравствена заштита. Од 5 жили се борат да го спасат старецот, но соседите тажно велат дека институциите не сакаат да слушнат за маката на Јованче. Па да види таму тие што социјално, да му види нешто, да му даде нешто, да му пружи, ако може, или да му докара од општинско ладно ниво, значи месечно нешто да му докара, да види што како за снега, или потоа збринем таму социјални дом има таму, старачки дом што има нешто, или некако да се збрине како, или неки социјална помош да му даде, нема ништа. Селото никогаш останува и без струја со денови. 5 ученици учат во една училница со мизерни услови и преку зима се греат со печка на дрва. Убавка жали што низините деца досега не посетиле ниту една училишна прослава, ниту пак биле на кино или театар. Мештаните на Шега велат дека маглата им го пресекла патот до цивилизацијата, но се надеваат дека некогаш ќе се направи патната инфраструктура, за да како што велат, бидат во чекор со модерното време. Фотоклуб Куманово е новоформирано здружение кое може да се пофали со бројни награди. Членовите досега имаат освоено многу признанија на државно и меѓународно ниво. Клубот е формиран во 2014 година и брои 20 на членови. Новоформираното здружение Фотоклуб Куманово не престанува да реди успеси, па така од почетокот на годината членовите на клубот освоија бројни награди на државно и меѓународно ниво. Здруженијето има за цел да ја продолжи традицијата на организирање на изложби на уметничка фотографија, а членовите се надеваат дека и оваа година ќе забележат успех во освојување на награди и признанија за своите творења. Членовите на Фотоклуб Куманово од почеток на годината освоија бројни награди и на државно и на меѓународно ниво. Вака меѓу нив се Владимир Јовановски кој доби по 2 дипломи во Бугарија и Србија и една во Египет. Тука е и Марина Крстиќ, таа освои бронзен медал на интернационално ниво во Србија. Така има и тука и Венцо Стефановски, тој освои прва награда на регионално ниво на младите техничари, Олимпијада на млади техничари. Значи имаме освоено и 2 дипломи
Марија Јовановска и Марина Крстич на меѓуклубска изложба, што ќе во склоп на Малински фотофестивал помеѓу Куманово и фотокиноклуб Битола. Значи има тука освоено 2 награди. Од клубот го најавија проектот Малински фотофестивал кој ќе се одржи на 6 јуни, а ентузијазмот кој е присутен кај членовите ги поттикнува да продолжат со своите творења и организирање на настани од ваков карактер, кој полека и сигурно ќе ги доведе до остварување на целта и визијата на клубот. Имаме од 10-12 до 30 години, 35. Имаме различни генерации. Има доста таленти, само треба да има вака нешто за да има каде децата или повозрастните што сакаат да го истакнат. Фотоклуб Куманово е формиран во 2014 година, а брои 20 на членови. Судскиот совет по повеќе од една година од огласот избра председатели во 14 основни судови низ Македонија и 22 суди и поротници во Основниот суд Скопје 1. Советот не избра председател на апелациониот суд во Скопје, каде подолго време на оваа функција има вршител на должност. За апелација и за уште еден суд ќе бидат избрани на една од наредните седници. Покрај овие критериуми и условите кои се определени во Законот за судовите и во начинот и постапката што е утврдена во Законот за судовите и деловникот на Судскиот совет, ние покрај овие критериуми кои што се многу битни имаме широка можност на секојдневните состаноци што ги имаме подетално да утврдиме каков е нивниот начин на соработка со граѓаните, каков е нивниот начин на соработка со колегите суди и каква е нивната соработка со судската администрација и така натаму, рече председателот на Судскиот совет Бранко Ушковски. За председатели на судовите избрани се суди кои во последните 2 години од страна на Судскиот совет се оценети со највисок број на бодови во однос на другите против кандидати. Во Македонија се произведуваат висококвалитетни вина кои секоја година на непознатите светски вински надпревари освојуваат голем број награди, признанија и високи оценки од светски познатите критичари. Висока оценка и препорака за македонските вина дадоа американскиот весник Wall Street Journal и Washington Post. Американскиот весник Wall Street Journal го рангираше виното Жилавка на македонската винарија Стоби меѓу топ 5 пролетни вина во светот. Винскиот критичар на Wall Street Journal, Вил Лионс, за Жилавка оцени дека виното е направено од помалку позната сорта на грозје и оти апсолутно воодушевувачко. Бело со убава и нежна сламеста боја, а потекнува од Република Македонија. Има прекрасна миризлива нишка со ноти на дуња, зрели праски и лимон. Уште на првата голтка е сочно и лесно, со суптилна лутина. Одлично оди со зачинета храна, рече Лионс. Минатиот месец и вранец од бербата од 2012 година беше препорачан од реномираниот Washington Post и ја доби оценката одличен. Тогаш новинар на Washington Post го препорача Стоби вранец, посочувајќи дека станува збор за едно од најтемните вина кои досега ги видел. Богато е и силно со сладки и зрели овошни вкусови. Беше истакнато во краткиот текст посветен на ова вино. Жилавка засега не е во продажба во Македонија, но љубителите на вино ќе може да го вкусат овој пијалок на Веро Вино Фест. Министерката Гордана Јанкуловска учествува на конференцијата посветена на феноменот на странските терористички борци што се одржува во Србија. Според информации на Министерството за внатрешни работи, од 2012 година регистрирано учество на 100 македонски државјани на боиштата во Сирија и Ирак, од кои 15 досега загинаа. Од летото 2012 година регистрирано е учество на 100 македонски државјани на боиштата во Сирија и Ирак, од кои досега 15 загинаа, покажуваат оперативните информации на Министерството за внатрешни работи. Министерката Гордана Јанкуловска на конференцијата посветена на феноменот на странските терористички борци, тематски насловена како Превенција на радикализмот и борба против тероризмот на Балканскиот регион, што се одржува во Србија, вели дека најмногу загрижува опасноста джихадистите по нивното враќање да бидат инволвирани во терористички активности во своите земји, во земјите на транзит или во трети земји, но загрижува и фактот што овие лица се инволвираат и во процесите на радикализација, регрутирање и испраќање нови борци.
Соочени со овие безбедносни ризици, земјите од регионот, вклучувајќи ја и Република Македонија, постојано ги надградуваат своите нормативни и институционални капацитети и преземаат неопходни мерки за поголема контрола на границите, идентификација на потенцијални терористи и прекин на нивното финансирање, потенцираше Јан Куласка. Таа презентираше низа активности преземени во насока на превенција на ваквиот феномен, почнувајќи од новите нормативни измени во кривичниот закон, согласно резолуциите на Обединетите нации, како и подготвеноста на Македонското министерство за внатрешни работи за потесна и поинтензивна регионална соработка за сузбивање на овој нов феномен во борбата против тероризмот. Обама ја потврди решеноста САД да ја брани јапонската територија. Ирански воени бродови заробиле американски брод. Пожар бесне кај Чернобил, вести од светот. При средбата на јапонскиот премиер во Белата куќа Шинзо Абе, председателот на САД Барак Обама ја обвини Кина затоа што со заплашување се обидува да оствари поморски претензии на штета на азиските соседи. Обама ја потврди решеноста на Абе Америка да ја брани јапонската територија. На заедничката пресконференција Обама истакна дека Американско-јапонскиот сојуз не треба да се свати како провокација кон Кина, а исто така сака да ја смири јапонската недоумица околу тоа дали Вашингтон ќе застане за Токио во случај на евентуална конфронтација со Пекинг. Обама и Абе меѓу останатото ги парафразираа новите правци на одбранбената соработка кон која Јапонија би превземала одговорност за сопствената безбедност како и за регионалната одбрана. На економски план Обама и Абе во Белата куќа се договорија нивните две нации да ги приведат кон крај преговорите околу трговската спогодба помеѓу 12 пацифички држави. Американски товарен брод со 34 членови на посадата е сопрен од воени бродови на иранската морнарица кои ја презеле контролата над него, јави иранската новинска агенција Фарс. Саудиската ТВ станица Ал Арабија јави дека иранската морнарица го превзела американскиот товарен брод заедно со сите членови на екипажот. Според други извештаи, бродот бил презеден поради пловење без дозвола во иранските води во Персискиот залив. Иранските воени бродови моментално го следат превземениот брод до јужниот крајбрежен град Бандар Абас во Персискиот залив. Иранските официјални лица, наведува Фарс, не го потврдиле случајот, но агенцијата Reuters јавува дека официјален Пентагон ги потврдил случувањата во заливот. Шумски пожар избувнал во зоната околу нуклеарната Чернобил, пренесу агенциите. Според украинскиот министер за внатрешни работи Арсен Аваков, пожарот се движи кон централата. Од пламените јазици опфатени се 400 хектари шума. Аваков соопшти дека премиерот ја свикал комисијата за вонредни ситуации. Според премиерот на Украина Арсен Аваков, овој пожар е најголем од 1992 година. Тој објасни дека огнената стихија е многу голема и се приближува кон зоната и територијата на нуклеарката Чернобил во Киевската област. Причината за пожарот може да е подметнат пожар или невнимателно користење на оган, изјави на прекувремениот брифинг заменик председателот на Заводот за вонредни ситуации на Украина Николај Чечеткин. Фудбалскиот клуб Евроспорт од Куманово имаше успешен настап на силниот меѓународен турнир во Златибор, Србија, каде учествува голем број на екипи од регионот. Тренерот Борче Стојчевски пред нашата камера ни ги раскажа впечатоците од настапот. Фудбалскиот клуб Евроспорт е задоволен од настапот на турнирот во Златибор. Тренерот Стојчевски е воодушевен од планината која нуди идеални услови за спортистите. Поради тие причини учеството е полн погодок. Па можам да кажам дека сум воодушевен од Златибор, пред се од толков број на терени, на стадиони, што има 70 и мислам 5-6, што можам да кажам, до сега не сум видел толку терени на едно место. Секој хотел има по 2 игралишта најмалку. Плюс има сали, плюс има за сите спортови, значи ние котираме таму беше навистина едно место каде што беше живо како да си во некој голем град, раздвижено со туристи и спортисти. За остварените резултати тренерот истакна. Ние настапуваме со генерација 2003-2005. На турнирот учествува вкупно околу 146 екипи, значи од овие генерации. Можам да кажам дека турнирот навистина беше
на едно високо ниво по квалитет на екипи што учествува на турнирот. Значи беше од Србија, од Црна Гора, од Војводина, од Босна, од Македонија, значи скоро целиот Балкан имаше екипи од Румунија, од Хрватска. Мислам дека за разлика од оној претходен турнир што бевме во Австрија, мислам дека овој турнир на вистина беше на едно високо ниво. Со генерација 2003 успеавме од 24 екипи да се пласираме помеѓу 9 и 12 место, од генерација 2005 помеѓу 5 и 8 место. Не се одигруваше овој надпревар за да се утврдат овие места, бидејќи беше преголем бројот на екипите и немаше време за одигрување на овие надпревари, да се види кој е 5, 6, 7, 8. Тука едноставно се наоѓавме во тој ранг на табелата. За фудбалскиот клуб Евроспорт нема одмор. Веќе наредните денови ги очекува нов предизвик со настапот на турнирот во Јагодина, Србија. А кошаркарите на Куманово во дербито на суперлигашкото разигрување се поразени во Скопје од Работнички со 91-84. Следува освртот од овој надпревар. Кошаркарите на Куманово во првото полувреме прикажаа одлична игра и имаа постојано водство. Во тие моменти целата екипа беше на висината на задачата, како во одбраната, така и во нападот. Во второто полувреме кошаркарите на Работнички се обидуваа да се приближат, но Куманово успешно одолеваше. Сепак во клучните моменти во последната четвртина, скопјани најдоа сили за пресврт пред се поради слабата концентрација на Куманово. Во тој период кошаркарите на Куманово направија неколку грешки, кои домаќините максимално ги искористија и остварија победа од 91-84. Во Куманово се истакна Луковиќ со 17 и Костовски со 16 поени, додека кај домаќините подобри беа Соколов со 21 и Чековски со 20 поени. Со поразот во Скопје, Куманово останува на третата позиција, зад Мозата и Работнички кои имаат 3 победи повеќе. Како и да е, овој пораз не треба да ги разочара кумановци, бидејќи наследниот меч во петок во 20 часот во Куманово против Фени ќе имаат можност за поправен. Во другите мечеви од Суперлигата Мозата го победи Карпош со 91-84, додека Кожув на гости славеше против Фени со 79-74. Инаку по завршувањето на надпреварот се случи немил настан. Тројца кумановци со тврди предмети нападнале полициски службеници. Како што соопшти МВР, вчера околу 20 часот и 45 минути НК, ДС и МД од Куманово со тврди предмети нападнале двајца полициски службеници, нанесувајќи им телесни повреди. Тие се приведени, извршен разговор и по целосното расчистување ќе биде поднесен соодветен поднесок. Машката ракометна репрезентација на Македонија вечерва во арената Борис Трајковски се наоѓа пред вистински предизвик. Нашата репрезентација во рамките на квалификациите за Европското првенство ја пречекува селекцијата на Франција, која во последните години доминира на светската сцена. Водиме во моментов со 7:6 за конечниот резултат во утрешните информативни изданија на К3. Меѓународен спорт, Пари Сен-Жермен планира во летниот преоден рок значително да ја засили екипата. Еден од најдобрите светски кошаркари Милош Теодосиќ е пред вратите на Реал Мадрид. Богатиот собственик на Пари Сен-Жермен Насер Ел Келаифи потврди дека сегашниот тренер Лоран Блан и понатаму ќе остане на кормилото на екипата. Главните звезди на тимот Ибрахимовиќ, Пасторе и Кавани исто така се согласиле да ја продолжат соработката. Што се однесува до наредната сезона, собствениците веќе прават планови за ангажирање на квалитетни засилувања. Во прв план се споменуваат имињата на 20 фудбалери, и тоа Погба од Јувентус и Кевин Де Брујне од Волсбург. Се работи за фудбалери кои овој момент се најбарани на фудбалскиот пазар во Европа. Во оваа сезона ПСЖ беше елиминиран од Лигата на шампионите, а надеж за пехар парижани ќе ја бараат преку домашното првенство, каде водат мртва трка со Лион. Кошаркарскиот клуб Реал Мадрид е подготвен да понуди голема сума на пари да го ангажира еден од најдобрите европски плеймейкери Милош Теодосиќ, пренесуваат шпанските медиуми. Причината за ваквата одлука е можното заменување на двата плеймейкера Љулј и Родригес во НБА лигата. Меѓутоа, се споменува дека претседателот на ЦСКА Батутин тешко ќе се откаже од услугите на српскиот интернационалец, бидејќи го смета за еден од клучните кошаркари за следната сезона, во која ЦСКА повторно ќе атакува на добри резултати. Инаку Теодосиќ има договор со ЦСКА до 2017 година.
Бранот Врнежи, кој што започна во вторникот, заврши во првата половина денес и тоа со далеку послаби врнежи, попладнево облачноста значително се намали, дуваше слаб до умерен северозападен ветер. Следува метео. Ви благодарам за вниманието. Останете со програмата на К3. Пријатен остаток од денот.